Zaljuben par 18-godišnjici se kratcite na zlatniot nakit vreden nad 4 milioni denari, кој исчезна од куќа во гостиварско Чајле. Полицијата ја расветли кражбата што се случи на почетокот од месецот. Дечкото и девојката се наоѓаат во притвор. Според информациите од полицијата, 18-годишната С.Ј. од Чајле и нејзиниот врсник А.И. од Чегране се сомничат дека на 4. септември ја ограбиле куќата во која живеел чичкото на девојката. Тие во попладневните часови со возило пристигнале пред куќата во која во моментот немало никој и влегле низ незаклучена врата. Златниот накет го нашле во регал во спалната соба, го зеле и заминале. Домот на Чегранецот бил претресен со наредба на судија во претходна постапка, при што накетот бил пронајден во дворот, сокриен под дрво и покриен со лисје и сено. Од полицијата сообштуваат дека во координација со јавен обвинител двајцата осомничени биле приведени и задржани во полициската станица, а од вчера им е определен 48-часовен притвор.